Отпочнавме многу проекти, планиравме многу работи кои заради пандемијата не можевме да ги реализираме. Ќе кажам дека се радувавме овие денови што отпочнаа работите околу гасификацијата, односно изградба на гасна централа. Тоа е, значи, инвестиција на Министерство за здравство. Проектот е наш, го имаме веќе 3,5 години, меѓутоа беа потребни финансиски средства, Министерството излезе во пресрет и еве веќе се отпочнати градежните активности за изградба на гасна централа. Се надевам дека идната грејна сезона ќе ја дочекаме со греење на природен гас. И очекуваме, значи, до крајот на летото да Општа болница Куманово добие уште еден компјутерски томограф кој што ќе биде сместен во новиот ургентен хируршки центар. Имаме простор предвиден за тоа. Овие денови доаѓа одговорни лица од Министерство за здравство и фирмата која што ќе го набави компјутерскиот томограф. Благодарност до Министерство за здравство за сите нивни заложби, ете, да функционираме колку што можеме подобро опремени и екипирани.